С якими законами ощиптарат протеста тоді? Споємі на пропуна не е ти дим регулате пуна се си ям. По комор тве стоје. Протеја с ком се дал, се еди се медал кота, што мно дидеш као кота. Па мислам дека е подобро да се протестира против тие извршители. Ама кој како го разбират? Некој слави, некој протестира.